И поздрав сте, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, играме Майнкрафт. Сега некој одма ќе напиши зошто играш Майнкрафт, иначе поздрав до овој човек што ќе ви излези на екран, доколку сакаш и ти да си на екран, само коментирај нешто и хештег Никикс Family, така ќе си поздравен во следно видео. Иначе некој ќе напиши, знам, играш уште Майнкрафт, едно друго, така да, не знам, едноставно ми се соигра, сакав еден серијал да направам Майнкрафт, нешто као преживување и све то, да оглумам Сербијан, се заебавам, нема Сербијан да оглумам. Така да, еве сме овде во Майнкрафт, ме даде на дрво. Да видиме, сега овде ќе цепниме нешто, неколку дрва ќе цепниме, така да, доколку некој сака, можеме и сервер да направиме, па заедно да играме Майнкрафт, па да биде и снимање и све то и лудо, да биде и јако, што би се рекло. Така да, слободно, имате Дискорд во дескрипција. Иначе, зошто играм на новава мапа? Затоа што има доста додаени нови работи, а 1.13 треба да ја спуштам и да играме, нели, на 1.13 има прејаки работи, така да, 10 дрва собравме од едно дрво. Треба ти некоја баш за преживување да направам. Треба за преживување да направам некој, тоест да земам некоја текстура, бам, бам, на кец, бам, значи толку имам заборавено да градам. Ова, па што требаше друго? Ете така. Сега имаме, значи, све, дрво, значи, имаме секира, океј, ова, треба, значи, тоест имаме, што кажав. Вала, еј! Така да, знам, видов во коментари, доста поставивте некои ваши митови, што сакате да ги пробам, што значи дека ќе бидат во следна епизода митови и се надевам дека некои од вашите митови ќе се точни. Тоест, мислам дека ќе се добри, иначе ме даде на некое, да кажам, како некој остров. Седум дрва во оваа епизода, само ќе собираме ресурси, некои вака мини ресурси што ќе ги најдиме овде. Океј, доста имаме храна за почеток, што значи плюс за нас, затоа што нема да сме гладни и све то. Блиску сме на островов, да кажам. Блиску сме до се, значи, имаме, фала Богу, све имаме што ни е потребно, така да, сега ќе собериме, оу, ела, кај бегаш? Добро, имаме овде и камен. Оу, имаме и кревет да направиме. Најс. Све, значи, буквално. Че, мислам, со колку се правеше, со три се правеше кревет. Не, не е битно. По сега колку ќе направиме. Мислам, ќе собереме нормално. Океј. Пишете ми во следна епизода што сакате да правам, доколку сакате, нели, да направам некоја фарма, па да биде многу интересно, пошто на таа верзијата прошлата што снимав порано, нели? Ој, дојде уште една овца, колку имаме? Три, значи што можеме да, сега овде ќе, добро, ова мене камен дали ми се виде? Добро, овде по сега ако имаме камен, не е битно. Вака. Еве сум јас. Потпиша сум, а, не мојт веќе на таб да се гледа, или мојт, ама... Таман. Се вака. Одам малце под земја, одам малце. Тоест не. Вака, вака. Реков камен да соберам. Добро. Сега правиме, значи, прво, волниве мислам дека се ставаја, па ова вака, или не, онапако. Океј, бел кревет. Да бе, има ти. Најс. Чекај само вака. Од овде вака ќе насобереме вака. Значи, све ќе уредиме да биде гром и све то. Неќам да биде, значи, серијалчево за џабе, него да биде за сите интересно и за тие што не сакаат Майнкрафт реално. Еве вака, можеме сега да спиеме. Сега не требаше овде да паднам, добро, небитно. Сега, значи, правам вака, па копаме надолу за камен. Добро, еве камења, од овде продолжуваме. Овде ќе имаме како некоја руда. Наш, не знам, се заборев како се викат и све то. Не знам како се бојат овие, или треба зелени волни некако, ако имаат зелени овци, мислам. Тоаш можеме да направиме. Имам 10 камења, толку ни треба. И само направам вака. Ете така, ставаме на печење, се вака. Сега не биди досадно јас све да не копам и да не се заебавам. Ќе истражиме овде шо имаат, вака, овие да ги соберам што сум ги пропуштил. Ќе истражиме шо имаат и како имаат. И кога ќе е навечер ќе ставиме како торчој да не заборам кај ми е свето, мада не ми се вера вид. Мало е ова како островче шо е, мало е, не е нешто преголемо, така да ќе можеме ние да си градиме се што сакаме, ние ќе треба овде да преживуваме баш, така да све е наше овде, што е најбитно. Како што кажав, доколку сакате да играте со мене или ќе направиме јас и Ставрески како некој мини сервер, само да видам, добро, ваму ми беше назад. Мислам печката. Или не? Кај ја оставив? Океј, frame drop. Кај ја оставив печката? Добро, тука е реално, ќе најдам сигурно. Океј, имаме уште овци. Ќе ја отепам се да не ја пропуштам, а не ќе да ја отепам. Ќе направиме, нели, фарма со овци и све тоа. Мислам да го направам серијалов Гром, да биде баш интересно да биде. Не да паднеш, добро. Ајде да јадам и да ја завршиме епизодава. Така да, сега се извинувам, јас некој пат што ќе ќутам едно друго. Оу, колку ми даде. Добро, да видам колку имам. Од овде ќе направиме во следна епизода некоја наша куќа, ќе соберам ресурси, јас не ми е проблем. Океј, не требаше тука. Океј. Овде ќе ставиме све вака што не ни требит. Ова ни требит свето. Дај да видам. Тоест не, требаше да го земам вака. Денг. Да видам. Да видам овде. Бел кревет што изгледа баш прејако. Јас се надам дека ќе направам и некој по моја омилена боја некој кревет. Не, мислам, мене црвена ми е омилена, така да црвена не планирам да го правам, пошто црвена е класичен и грд ми е. Да, луѓе, тоа би било тоа. Јас од срце се надам дека ви се допадна. Оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме следното видео. Ра па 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 и ра. У, колку плюкнав, пичко матер.